Да се задржат бенефитите и стимулациите за земјоделските задруги во законските одредби за земјоделство и рурален развој, предупредија задругарите по најавите дека законот за задруги ќе се укинува, а одредбите ќе се префрлуваат во други законски решенија. Тие во Струмица ги даваа своите мислења и забелешки со цел задругарството и понатаму да се развива. Тие одредби од постоечкиот закон за земјоделски задруги се префрлаат во законот за земјоделство и рурален развој, така да не се укинува целосно законот за земјоделски задруги, него дел од членовите ќе бидат во законот за земјоделство и рурален развој. Па според асоцијацијата и нашите видувања на работилниците каде што ги работиме заедно со тимот од КЕР, нема спорно. Се надеваме дека со овој закон ќе имаме многу олеснителни околности и ни се дава поголема слобода во статутите на земјоделските задруги да го издефинираме учеството на земјоделците во задругите. Драги Памуков од задругата ВГ Фреш од Куклиш смета дека државата мора и понатаму да го поттикнува задругарството. Опстојуваат повеќе од 5 години, а тврди дека членовите веќе користеле бенефиции. Мислам дека членовите на задругата имат бенефит. Значи, а од друга страна, цел свет функционира со задруги. Зошто и ние да не функционираме? Моментално имаме еден, во законот имаме еден член таму ка повртак на 90% на средствата од механизација или без разлика кои други апликации да ги ставаме, значи тоа нели е бенефит. Земјоделска задруга планираат да формираат и органските производители од Струмица кои на средбата се информираа каква е правната рамка за основање на задруга, пред се за полесен пласман на нивните производи. Тоа сме во фаза на апликација за правење на земјоделска задруга и тоа земјоделска задруга на органски производители. Малку сме специфични што сме малку на број и од различен карактер. Меѓутоа, сите не спојува органското и еве овде сум за да можам да добивам дополнителни знаења за тоа како да го изменаџираме тоа. Во земјава постојат околу 40-тина земјоделски задруги, од кои 33 се во Македонската асоцијација, а 30-тина се во постапка за основање. Задругарството треба да донесе окрупнување на земјоделското производство со цел да биде поконкурентно на домашните и странските пазари.